Охридска торта, кралица на македонските торти и десерти. Богата, елегантна и неодолливо вкусна, направена со внимателно избрани состојки, гријаш од ореви, чоколадо и кремови кои се топат во уста. Направете ја за вашите специјални поводи и приредете вистинско уживање за сите сетила. Погледнете го рецептот во продолжение на видеото. На тиво коган ставаме 400 грама шеќер да карамелизира. Со постојано мешање внимаваме да не загори. Откако шеќерот убаво ќе карамелизира, го тргаме на страна и додаваме 400 грама мелени ореви. Целата смеса убаво се соединува. Обложете ја тавата со хартија за печење, која претходно сте ја измокриле во вода и сте ја намрсиле со масло. Тука префрлете ја целата смеса со гријаш. Убаво распоредете ја содржината од гријажот, рамномерно низ целата тава и оставете ја да се стврдне. Започнуваме со подготовка на пандишпанот. 6 јајца ги делиме белките од жолчките. Ги тргаме жолчките на страна и почнуваме да ги матиме белките. Со постојано матење, постепено додаваме 6 лажици шеќер. Ја намалуваме брзината на матење, ги додаваме жолчките во смесата и додаваме 6 лажици брашно. Со толчник или со блендер издробете го гријажот и додадете 1/3 во пандишпанот. Целиот пандишпан или поделен на 2 дела ставете го на печење. Од оваа смеса треба да ни излезат 2 кори. Продолжуваме со подготовка на филот број 1. Додаваме 250 грама путер и 250 грама шеќер во прав. Ги матиме се додека не добиеме хомогена смеса. Во филот се додаваат и 4 жолчки и се продолжува со матење. Ја додаваме и втората третина од гријажот во овој фил. Сакам да напоменам дека гријажот го делиме на 3 дела, 2 поголеми и 1 помал. Двата поголеми дела ги ставаме едниот во пандишпанот, едниот во филот, а едниот помал дел го оставаме за декорација. Продолжуваме со фил број 2. Најпрво започнуваме со матење на 5 белки. Ги матиме белките и кога ќе добиеме снег од белки, ги тргаме на страна. Продолжуваме со матење на 250 грама путер, 250 грама шеќер во прав. Додаваме 2 кесички ванилин шеќер и овде ги додаваме и жолчките. Ги додаваме и претходно изматените белки. Двеста грама чоколадо растопено на пареа и оладено го додаваме во филот. Целиот фил убаво го промешуваме и го соединуваме. Ако целиот пандишпан го печевте исто како нас, поделете го вака на 2 дела. Секоја од корите ја премачкуваме со шербет кој што го направивме од половина лажичка шеќер, 1 чаша вода и 2 лажички коњак.
Врз првата кора ставете го филот број 1. Ставете го целиот фил и рамномерно распоредете го. Ставете ја втората кора и повторно премачкајте со шербет. Врз втората кора го ставаме филот број 2. Го ставаме целиот фил и рамномерно го распоредуваме. На крај, врз тортата ставаме растопено чоколадо. Декорираме по желба и откако чоколадото малку ќе се стврдне, го додаваме и преостанатиот гријаш. Еве вака излезе нашата охридска торта. А тебе, ако ти се допадна, не заборавај да ни ставиш лайк и сабскрајб и се разбира во прва прилика пробај да ја направиш.